Во пресрет на Бадник и Божиќ, штитениците на Дневниот Центар за лица со нетипичен развој Крива Паланка добија пакетчиња од пратеничката во Македонското собрание Слаѓана Митовска. Средбата е традиционална и, како што истакна Митовска, е одлична можност за пријатно дружење во празничен амбиент. Денешнава посета е една убава можност да поминеме пријатни моменти со лицата со посебни потреби, како и со вработените во Дневниот Центар. А како што знаете, ние традиционално секоја година пред Бадник сме тука и ќе бидеме тука присутни се додека овие лица не пречекуваат со топли насмевки на лицата и со едно убаво добре дојде. Тоа е едно мало внимание, како еден прилог кон позната Бадникова вечера. Грижата кон лицата со посебни потреби не е за еден ден и не е само од страна на државата. Сите ние како единки, како индивидуи, можеме секојдневно да допринесеме за нивен подобар живот. Годинава во Центарот за дневен престој на овие лица, во пресрет на Бадник, беше организирана Бадникова прослава со богата трпеза и музика, а во истата уживаа и родителите. Пратеничката Митовска на сите православни верници им ги честита предстојните празници. Оваа прилика ќе искористам на сите православни верници да им го честитам, да им ги честитам Божикните празници и да им посакам да се живи и здрави, среќни и берикетни. Грижата за лица со посебни потреби не е само за еден ден и само на државата. Туку сите ние како индивидуи можеме да допринесеме за подобрување на квалитетот на нивниот живот, потенцираше Митовска.